Од утре дожд, студ и снег на повисоките места. Пресврт на времето во екот на пролетта. Ваквите нетипични промени за месец март се како резултат на продор на многу студена воздушна маса, која се очекува да пристигне од север кон југ и југоисточна Европа. Во петок се очекуваат и пообилни врнежи од дожд кои ќе бидат придружени со грмежи на повисоките места, а се очекуваат и врнежи од снег. Заледувањето е од петок, кога ќе дува северен ветер и под влијание на циклонска активност ќе услови период на нестабилно и постудено време со локални врнежи од дожд. Пообилни ќе бидат врнежите во петок, кога ќе има и услови за појава на ретки грмежи. Поради продор на постудена воздушна маса на планините и на некои од повисоките места, врнежите од дожд ќе преминуваат во врнежи од снег. Ваквото време се очекува до крајот на неделата, а од понеделник се очекува стабилизирање на времето. Оваа нестабилност, значи, ќе биде до крајот на неделата, петок, сабота и недела. Овој ненадеен пресврт ќе донесе студен викенд, со снег, со грмежи и пообилни врнежи. Сепак, природата брзо ќе се врати во пролетниот ритам, па од понеделник повторно следува смирување и потопло време.